Здружението на пензионери од Радовиш и Конче активно продолжува со реализирање на активности на секое поле. Во моментов тие се подготвуваат за учеството на спортски натпревари на републичко ниво. Исто така ќе организираат средба на пензионери од повеќе општини во Конче по повод празникот Свети Константин и Света Елена. Како што истакна претседателот на Здружението Јордан Костадинов, пензионерите интензивно се подготвуваат за претстојните натпревари кои на 10 јуни ќе се одржат во Штип. Пензионерите, иако се во поодминати години, имаме олимпијци, поранешни врховни спортисти и сега подготовките во сите дисциплини течаат, од кои пет во атлетиката доле кај спортската сала и останатите салонски, како ги викаме, тука во кругот на Здружението. Се тренира два пати неделно, тоа значи заклучно со овие уште пет-шест тренинга завршуваме. Според него, досега пензионерите од Радовиш и Конче секогаш успевале да го освојат првото место, па се надева дека и овој пат ќе постигнат добар успех. Се надевам дека и оваа година ќе бидеме меѓу најдобрите. Веќе се подготвени мајците, направени се списковете и квалификација е направено и чекаме да дојде 10 јуни на стадионите во Штип, пензионерите ќе си ги одмерат силите. Како дел од нивните идни активности, претседателот го најави и нивното учество на ревиите на песни, музика и игри, кои ќе се претстават и на републичките ревии кои ќе се одржат во Скопје.